Сега сме конечно до последните номинации, а последните номинации се за стендап легенда на Македонија. Да ги погледнеме. Номинации за стендап легенда на Македонија. Игор Џамбазов, Сашко Коцев, Тони Михајловски. Магичниот микрофон за стендап легенда на Македонија вечерва му припаѓа на Тони Михајловски. Пушти само. Ќе го примиш сега или после? Ќе го примам сега. Ајде, повели. Значи, што сакам да кажам? Весна кога го стави, мислев ќе седнеш на него и ќе продолжиш насмеано. Здраво! Три години немала секс, луѓе. Мислам, не да ве замишља голи, ве соблаќаше уште на врата, ондека. Замисли ги голи. Мене така ми рекоа на првата представа, замисли ги сите голи и ништо не се гледа, у пичку материну, темно. Кого да замислам, у пичку? Видов една баба седи, уау, у прв ред. Одлична работа. Кога другарчево ќе направи стендап, најмногу му се радувам. Порано тоа беа редовни стендапи од сабајле. Јас се будам, он ме буде. Значи, е, стани брат, стани брат, стани брат. Сега ја му викам, брат, брат, брат. Дедо ми викаше порано, сине, вика, кад беше млад имаше кур за две жене. Сега имам кожу за два кура. Ај на мочање. Него ме потсети на оној дедоно, некој деденце 80 години, бабата се избањкала. Овој се избањкал исто недела, знаеш, кога си ги наоѓаме маиците од лани и џемперчињата. И седнал покрај тоа, знаете зошто имале жар порано, нели, старите жар, па тоа мангал, па чади мангало, па ова. Седнал и гол и му се напекле јајцата на дедето. Еп, стендап. И сега бабичката спие горе на спрат, тргнување дедото на третата скала. Би. Се враќа назад, пак седна, пак, баб, жешко жар. Еп, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зошто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајцата, динга овој, тргање на по скали, овој на трета скала да беси глава, овој, не, не, џиш, џиш, џиш. Пробајте некад да седите на леву, да ви утрне лева, скроз да не го осеќате, и пробајте да си ги здркате со леву, како со туѓу. Како туѓа рука, брат. Малце е геј, пошто е мушка рука, у пичку мати. Ама нели е тој малце геј, бе, сам кад си правиш. Многу ми е геј, стварно, извините, мада тој спорт не напушта до коко, чичо. Така ли? Пу, трае тој до цел живот, ја мислам. Пај, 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 малка ни да га дираш помалце. Јас сум многу смешен човек, јас женско може да насмеју за 10 секунди, мене ми токо треба да се соблечу пред њу. Озбилно, и како што гледам, ниеден нема голем кур од овие стендап мајстори. Сви сте со смајлешки, нели? И ја исто. Па затоа смо ми стендап мајстори. Не, не бива у секс, ајде да ве смеемо. И ова е некој вид секс, е орална онанија, у пичку мати. И викам ти женско, значи само да се соблече и он има различни реакции имаш. Леле, колку кицко е. А мене за секс ми треба жена, виски за њума и лупа да го покажу. Ха-ха! Сега ќе те уништува. Шика! И слнце, да го загори малце, пржу го со слупо на слнце, да осети нешто, знаеш како е. Преведујте му на човека, молиме, не ме остављајте така. Што се смееш, преведуј му. Он разбира, бе, нашки збореше цело време.